денеска во 16:30. Македонија ова не го гледате често, како сега ќе Еленче Меси, ајде. Меси срамот. Јас сум домакинка само која сакам да видам, ама која веќе ќе станам домакинка во одреден момент. Јас сум нема подобро од мене домакинка. Тој само да се избориш. Ја го мане, почна да готви. Не сакам нешто многу класично, иако знам да правам и манджи. Редко која домакинка од модерни не знае манджи да прави. Акцентот кога е ставен на хуманоста е нешто што повеќе вреди од сите други можни емисии. Затоа мислам дека и толку многу гледана емисија. VIP избор на најдобри рецепти. Денеска во 16:30.